Почитувани го следите неделното интервју на Радио Слободна Европа, гостин е градоначалникот на град Скопје Петре Шилегов. Господине Шилегов, деновиве забележуваме зголемен сообраќајен метеж во главниот град, се реконструираат улици во повеќе делови од градот. Зошто одлучивте токму сега да го правите тоа, а не во летните месеци кога градот е попразен? Континуитет постои во начинот или односот на градот и мојот како градоначалник во инфраструктурата во нашиот град, и тука е работа која што не престануваме. Тоа е, да речам, еден класичен приговор, да не забораваме дека година немавме летна сезона и луѓето остана дома. Значи имаше годишни одмори, меѓутоа немавше дислокација на луѓето, затоа што едноставно заради ковидот сите беа повеќе присутни дома, така што секогаш кога реконструирате било каква инфраструктура, настанува реметење на секојдневието на граѓаните. Само да подсетам дека ние баш во периодот на ковидот и кога беше и полицискиот час и кога беше отежнато движењето, работевме на 4 булевари, работевме на реконструкции на други улици, што значи дека не е циклус кој што беше прекинат и трае во континуитет, како што напоменав. Во предизборието или заради изборите едноставно не можете да ги терате постапките за јавни набавки и да ги започнувате, па тогаш можеше да биде толкувано дека ете сега пред избори Шилегов како представник на Социјалдемократскиот сојуз на Македонија сака да ги откупи граѓаните. Значи секогаш кога може да се смисли зошто не сега, зошто можело подоцна. Значи тоа го направивме од кога завршија изборите, влеговме во еден циклус на една сериозна реконструкција на инфраструктурата во нашиот град и јас очекувам некаде до крајот на октомври целокупните активности да бидат завршени. Забележувате ли дека Скопје е небезбеден град во кој владее сообраќајен хаос, каде има масовно прекршување на сообраќајните правила и од пешаци, и од автомобили, автобуси, велосипеди, моторцикли? Како гледате на тоа? Тоа е една од причините заради која што градот Скопје и јас како негов градоначалник изготви до владата достави и во минатиот и во овој состав и за среќа политичка волја конечно постои и е формирана да градот добие сопствена општинска или комунална полиција. Во функционирањето на институцијата на град Скопје, за жал во ингеренциите ние немаме ингеренција да го контролираме сообраќајот, бидејќи тоа е работа на полицијата, односно сообраќајната полиција во овој момент и едноставно незадоволството е насочено кон градот и кон градоначалникот за нешто за што ние во моментов немаме совршено никаква моќ, законска моќ за да го регулираме сообраќајот. И тоа е една од и недозволеното паркирање и прекршување на другите сообраќајни прописи. Среќа е што во последниот период имаме зголемено присуство на сообраќајната полиција побидливо и санкционирање на прекршителите и несовесните учесници во сообраќајот, меѓутоа моето лично мислење е дека тоа дефинитивно мора да биде ингеренција на град Скопје, за да комуналната полиција на град Скопје биде таа која што ќе го организира сообраќајното поведение или ќе го санкционира сообраќајното поведение на учесниците во сообраќајот. Во Скопје зголемен бројот на велосипедски патеки, иако велосипедистите ве критикуваат дека се прошируваат улиците за моторизиран транспорт, а се намалува широчината за велосипедските патеки, но и за тоа дека на велосипедските патеки има препреки од типот на новите контејнери или пак столбови од семафори. Зошто и натаму се дава предност на моторизираниот транспорт, особено во ситуација кога градовите прават напори за намалување на емисиите на CO2 поради климатските промени? Ако за само 3 години колку што сум јас градоначалник, градот има инвестирано во велосипедска инфраструктура која што го дуплираше можеби повеќе бројот на километри за велосипедски патеки, тогаш не можете да кажете дека градот го афирмира автомобилскиот сообраќај, напротив. Зборувам дека имаме анализа и таа е компаративна, лесно видлива. Бројот на километри на велосипедски патеки изградени во периодот од 2005 до 2017 година
е помал од бројот на километри на велосипедски патеки изградени во периодот од 2017 до 2020 година. За жал, негрижата и немањето однос кон градот воопшто како категорија, во добар дел град Скопје заостанал или не бил во можност да не ги креирал овие работи. Сега ние во 3 години се обидуваме во многу сегменти, вклучително и на велосипедскиот сообраќај, да ги подобриме условите. Пак велам, ако за само 3 години изградите повеќе од тоа што било изградено во претходните 12, сепак е однос на градот кон поинаков тип на така наречен алтернативен урбан транспорт. Ние сме во една перманентна соработка со здруженијата на граѓани, особено на делот кој што се појавува како проблематичен на постоење на препреки на велосипедските патеки во форма на семафор, во форма на поставен знак, и тие аномалии една по една ги решаваме. На 6 точки по булевар Партизански одреди во делот на Буњаковец, во тој сегмент, имаме поставени контейнери со патека, со соодветна патека велосипедска која што може да обезбеди безболно бајпасирање, што значи дека не стојат на велосипедска патека, стојат покрај велосипедска патека, а едноставно се што треба да направите е да ги заобиколите. Проектот Скопје 2014 го нарековте лудост, но плоштадот и натаму е градилиште, отстранете само споменикот на ќосето и рингишпилот. Вие велевте дека ќе ги отстраните и галиите на Вардар. Што ве спречува да го направите тоа? Прво, градот Скопје е единствена институција што отстрани нешто од Скопје 2014. Второ, 2 од 3 галии во правни постапки ги доведовме до таму да може да бидат отстранети без да има буџетски последици под буџетот на градот Скопје. Можевте еднострано да ги раскинете договорите, кога дојдов за градоначалник, и тоа да не кошташе апроксимативно по 2 милиони евра од брод, значи 6 милиона само за да ги раскинете договорите. Јас го одбрав малку потешкиот начин, имајќи предвид дека мојата оригинална професија е адвокатската. И на правни празнини за 2 од 3 галии веќе е во тек постапката на извршување. Што значи издадени се налози за извршување, тоа е за отстранување, тоа е галијата кај Мепсо и галијата кај Holiday Inn, издадени се налозите, меѓутоа сега должниците, така се викаат, односно собствениците на галиите, имаат право согласно законот за извршување да дадат приговори до председателот, да жалба до апелација. Тоа е сега тој процес. Од она што јас знам, во прв степен се одбиени приговорите од страна председателот на Основен суд Скопје 2, си го користат луѓето правото на жалба. Моите очекувања се бидејќи немаме прекршување на постапката, дека и тие ќе бидат одбиени и веќе ќе влеземе во де факто физичко отстранување на галиите. Јас ги охрабрувам сите централни институции, меѓутоа и општина Центар, да похрабро влезат во овој процес на санирање на лудоста од Скопје 2014 со цел да вратиме колку толку еден нормален лик на нашиот град, да не личи на циркус како што личи. Дел од вашите ветувања беше и гасификација на Скопје, односно дека ќе ги опфатите деловите од градот кои не се поврзани на централното грејење. Докаде е гасификацијата на главниот град? Интензивно се затвара гасоводниот прстен. Значи Скопје е веројатно еден од ретките градови што има затворена така наречена секундарна гасоводна линија. И таа сега може да ја видите како бајпасира гасот кај Систина, кај Александар Палас, во коритото на реката Вардар. Значи, сите подготовки се прават. Ние, како дел од енергетските политики кои што ги воспоставивме и на која што имплементација се уште малку чекаме, е и формирањето на градски енергетски системи, предпријатие јавно кое што претендира во својата активност да има затоплувањето на домовите, односно превземањето на топлификација, меѓутоа и гасификација. Во делот на топлификацијата ние сме во постапка кај регулаторната комисија за добивање на лиценца. Во делот на гасификацијата ја чекаме стратешката одлука на државата, дали гасификацијата ќе биде јавна комунална дејност
или ќе биде дадена цела држава на концесија на јавно-приватно партнерство. И во овој момент Скопје, се условно ќе кажам, жртва на остатокот од државата, затоа што ако се одлучиме да биде јавно-приватно партнерство целата држава, тогаш Скопје е веројатно најатрактивниот дел и е делот што може да привлече потенцијален приватен партнер. Ако го нема Скопје, веројатно многу тешко ќе биде гасификацијата на останатиот дел, ако идеме со приватно партнерство. Ако иде како јавна комунална дејност, тогаш ќе оди како што секоја единица на локална самоуправа ќе има моќ. Може би е малку неправично во моментов кон Скопје, меѓутоа од друга страна па не сметам дека Скопје има право да го ускрати правото на остатокот од државата на така наречената терцијална гасификација. Пред неполни 3 години велевте дека Скопје е најзагадена европска престолнина и дека проблемот со загадувањето ќе го решавате од првиот ден, но и натаму има надминување на дозволениот број на загадени денови во насока на заштита на здравјето на граѓаните. Колку е потребно за да се реши проблемот со аерозагадувањето? Тоа е една перманентна борба која што се води на повеќе фронтови и која што не можете да ја дадете индивидуално, да речам, значење, и е борба која што дефинитивно јас ја водам од првиот ден и се уште не престанува. Тоа се сет на лепези на мерки во најразличните области од урбаното живење што мора да ги превземете со цел да го намалите бројот на загадени денови во тек на годината. Со идеја дека со среднорочно можете да доведете ситуацијата да немате такви денови. Она што мене ме храбри е дека заради некои работи што ги превземавме, а кои што се од постратешки карактер, кои што бараат и малку повеќе време за имплементација, меѓутоа и 27 мерки кои што се од интервентен карактер, а не постоја во претходната градска администрација, не доведе во ситуација да компаративно во минатата и во предминатата сезона имаме намален број на загадени денови над дозволеното. При тоа сакам да напоменам дека на наше барање, а во соработка и со граѓанските асоциации, ние бевме иницијатори на смалување на лимитот, што е тоа што се смета за загаден ден. Значи, ако го вратиме на старото, веројатно во изминатите 2 години не сме имале така интензивни загадени денови како што биле пред 2017 година. Тоа значи дека курсот што го има заземено градот Скопје, политиките кои што ги водија, кои што не се само градски или не, за жал во моментов не може да бидат само градски политики заради ингеренциите за кои што зборував на почетокот на нашиот разговор, даваат резултат. Она што не сакам да се случува е да и никогаш не сум општал ни јас дури во периодот на кампањата, дека тоа е проблем кој што на копче можете да го решите. Тоа е дефинитивно најпогрешниот пристап кога е загадувањето во прашање. Господине Шилегов, ви благодарам за интервјуто. Благодарам и на вас. Почитувани го следевте неделното интервју на Радио Слободна Европа. До гледање.